Алло. Ами ли че правим ора, бе? Шо? Си пишмани? Те, бе, султанката не те пуща, бе, торко. Джоя, не можем сам си направя ора. Тък, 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 тък. Айншприц. Айншприц. Шприцерай. Фани се море на оро и лай до мене. Шприцер да се напиме от повардари. Матуранти и полуматуранти во бутик Inox пристигна специјална колекција за вашата вечер. Бутик Inox, Стара чаршија, Струмица. Здраве. Здраве. Да сте здрави, живе, добро дојдовте на Шанг. Инако овде со мене се Наталија. Наталија Данилова од Богданце. И Пајдаков Данчо, слободно. Ти имат дуо кој што се вика Наталија и Данчо, така? А зашто не му ставите некој друго име? Го бараме кумот. Еве јас на пример да кажам, јавна покана. Камера, имаш ти некоја идеја како да се вика дуото? Не. Добро. Да или не, не знам сега што сак ще кажа с тоа. Добро, ќе го најдат, акумот, еве, аз не сакам да бидам тој, може би некој по-креативен од мен, затоа што на мене сега и не ми текнува некој име посебно. Колко време вие двајцата функционирате? Па, 2 години, 2.5 години, отприлика, активно функционираме и супер сме сега за сега. Стојаково, Богданци, да, каде се најдовте? Па, во Стојаково. Има... На Белио Рај, каде беше Белио Рај? Тој е Миравци. Миравци? Па имав кафич порано во Стојаково, гитар бар се викаше. Тоа беше пред година време. Што се случи со тој објект? Па што знам дали во Стојаково дека беше. Сега е затворен, не работи. Има друг може? Има конкуренција? Не беше до конкуренција, повеќе беше ради мои лични причини. Значи лично факултетов и најпрво музикава. И што знам така се деси да се затвори, таму се беравме се музичари. И бидеќи нели Стојаково по мало место и така малце. Меѓутоа таму има најмногу луѓе кои што се обожаватели на рок музиката и на андерграунд сцената. Така, да, точно. Тоа е од многу одамна, да. Уште од нели Стојаково, Миравци, таму тој дел. Да, да, доста Удово, има Удово, Удово има рокери. Па мислам дека Јосифово таму повеќе ги има. Тие како што памтам, сите села ги знам, а? Па имам стопирано, имам стопирано. Малку ми се во Струмица и наши ве ги знаеш. Епа, автостоп пора научим во Битола и морав да ги научим сите сел. И оттаму почна со објектот. Па така си свиравме таму, се беравме музичарите, да. Она свираше со едно девојче порано, исто акустика вака. Но она девојчето замина за Руманија на студии. Ајде, нека ја честито. Веќе 2 години. И јас сум мојот стар бенд. Веќе најш соборски поздрасни, најш фамилии вамо таму кои се факултети и малце така стагнира. Да, работа, да, да. Па ајде нешто акустика и ајде ќе пробаме како ќе оди.
имаше ти некои обиди, ќе одам на ти, нема сега да персирам, помлада си од мене, јас сум веќе возрастен човек. Не сум помлада од тебе, ама во ред фала ти. Вистина? Добро, нема тоа да го откриваме, ќе осечеме, не е битно. Имаше ти обиди на тие реални шоу, ако може да се каже, Идол и X-Factor, мисля, че има дека беше? Да, три Идоли, еден X-Factor и помали шоу во Македонија. Не знам дали се обиди или успеси, кој како ги доживува. Некои за мене се успеси, некои се ствари сика не успеа до тој врвот да дојдеш? Во Бугарија бев единствена девојка од Македонија која шо пее во Бугарија. 25 years and my life is still trying to get that break me hill of hope for a destination. And so I wake in the morning and I step outside. I got take a deep breath and I get real high and I scream off top of my lung, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, yeah. Давај на македонски. Во сонот ме гониш со темни магии. Твоите раце, мои златни окови. Стоп. Ти каде пееш? Имам бенд. Аха, каква музика свирите? Поп-рок. Да, много си добра. Фала. Сега имаш намера еве да се пријаваш заедно да направите нешто, јас мислам. Бевме заедно на X Factor како дует, да, првиот. Да, кога победи Кај Маковски. Па зошто не пробате сега? Мислам дека веќе сте и поизградени и заврши веќе со сите тие. Да. Толку. Да. Ќе се префрлиме на авторски и веќе почнавме да се работиме на тоа, значи во скоро време ќе има нешто авторско ваше. Значи дует Наталија веќе си има нејзино, мислам тоа отпорано се почнато. Сега дует, во скоро време ќе излезе наша песна дует, као најверојатно ќе биде овој стил акустика. Имате некој кавер и да правите како што прават останатите со на YouTube? Да, имаме еден кавер на Broken, заеднички. Одделно имаме по повеќе. Како што спомна Данчо, планираме заеднички дует и така ќе видиме, ќе тргне некако работата. Дали ќе продолжи? Настапувате на секаде низ Македонија, така? Да, така е. Да, буквално на секаде. Да. Еве, може да се примете за празникот. Мене веќе вака ми остана песокот во грлото, таков ми е. И како успеваш еве да ги пребродиш тие сите толку настапи каде што мора секаде да бидете, па еве повторно да бидеш во топ форма за овој настап вечерва? Па не знам, љубовта кон музиката го прави своето. Не знам, не огледаме како напор, туку како љубов. Да, во ред меѓутоа еве да биде сепак професионално, да нема некои фалшиви така натаму, затоа што премореноста знае некогаш да го направи своето. Наоѓаме време и за одмор. Се одмараме, да. Сега за празниците нормално мора да се печели. Така. Па потоа ќе има мала стагнација, па повторно пак ќе се само позитивна енергија. Само позитивно. Свирите претежно рок музика? Така и поп. Рок и поп. Сметате дека тоа таму најмногу се наоѓате и таква ќе биде авторската песна во тој контекст. Да. Да. Може да покажете за име нешто да откриете. Ајде. Ќе работиме со Весна Малинова. И ќе биде многу убаво, само тоа знам, само толку ќе ви откривам. И јас се осеќам дека ќе биде многу убаво, затоа што како што рековме се шири позитивна енергија и мора да биде така. А име на песната значи не откривам. Не. Ќе те побараме кога ќе имаме. Тоа ќе биде сега во најбрзо време, така? Така се планира, да. Со видеозапис? Па, најверојатно. Да ви кажам право, така е најдобра промоција. Мора да имаш видеозапис, затоа што ако ја извадиш песната, а нема видеозапис... Мора, ако е добра и ако води на радио, не ти треба и видеозапис. Добро, меѓутоа тоа некако смета дека така е најдобро и најдобра промоција. Се да земаме Каролина, која е врвен пејач во Македонија, она има два албуми, да, за кој нема видеозаписи. Разбирам, меѓутоа тие се сепак луѓе кои што успеле во еден период кога македонската музика беше во експанзија. Финансиски треба да се добро поткован, да, за да почнеш да правиш видеозаписи и све.
Така да не знам, ќе биде некако, ќе се сноѓаме. Убаво каже Данчо, позитивна енергија и тоа е тоа. Тоа. Се свирели на Белиот Рајеви, јас го спомнам предходно. Да. Да, и со стариот бенд сме свирели, со Наталија има свирено. Најповеќе се случувало на, да кажеме, на мотособер и така, да настапуваме со друг бенд, со стариот бенд, Наталија, со стариот бенд. И Белиот Рајеви е, знаеш, тие се неколку случаи во текот на годината што би требало да се посетат, да, да се видат. Традиционални се. Па така некој. Да, да. А има некој испаде на некој од гостите кога настапувате, ела да и се пушта на Наталија некој, а? Има некоја таква случка? Па смееше. Чим се смее има? Има. Имало некоја таква поагресивна кое што е било поагресивно од жени кои се пуштаат на Данчо. Да. Да, значи јас требаше тука да прашам прво. Да. Имала да, некоја така која што спеела заедно со него, да, бакнувала. Да, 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 да. Или ако му се скине жица, му ги взимаат житица за сувенири, трзалици, да. Имате намера да се проширите, освен ева вака двајцата да стапувате? Да соберете комплетен бенд да направите. Имаме многу музичари, не, идеи и музичари имаме што може во секој момент да собереме и да направиме бенд. Значи, сега во моментов да се јавам, одма ќе направиме бенд, ќе извегуваме песни и ќе биде многу брзо. Така сте веќе препознатливи најверојатно и за да, така да. Полесно се функционира ради нашиве, да кажеме, објекти, што толку може да дозволат финансиски. Знаеме како е, да. Ако дојде цел бенд, тука цената е повисока. Значи, моментално ние живееме од ова, да. И го работиме со љубов и со страст и со гледаме да напредуваме, да се запознаваме со повеќе луѓе. Тоа ни е само позитива, ништо повеќе. Thank you.
Хайде на здравје, уште еднаш, и јас ви посакувам многу успех и да ја слушнам најбрзо што може вашата авторска песна и ќе направиме промоција во нашата емисија и нормално ќе направите уште еден поголем, ако може така да се каже, настап каде што ќе соберете повеќе луѓе, можеби на Open Fest тука ќе ви повикаат и ќе настапувате така, и со вашата. Така да ќе дојдеме така. Сакате да настапувате да? Таков поголем, да, нормално тоа е. Многу сме настапувале и се трудиме така во поголем делот. Таму е веќе комплетно, така. Да. Ви благодарам уште еднаш и благодарам и на вас. Успех.